Добро утро. Утрово да си кажеме за македонскиот јазик. Повод се отворените денови на Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков, а причини има повеќе. Главна е тоа што македонскиот јазик е нашиот идентитетски код низ вековите. Гостинки се две дами, универзитетски професори од институтот. Ја имаме директорката Елена Јованова Груевска и професорката Лидија Тандуровска. Почитувани дами, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро, чест ми е да бидеме во студиото на Телма. Да. Вчера ги отворивте деновите на институтот, ќе траат до петок, многу настани. Знаете Ќе ни кажете повеќе која е причината и како е текот? Почнавме пред 9 години, така срамежливо. Дали ќе бидеме интересни ние 5 дена во неделата, цела недела, нели? Институтот за македонски јазик, по дефиниција, таква му е работата, е од затворен тип, се работи наука, се пишуваат реченици, се отворивме со постдипломските и со докторските студии, меѓутоа сепак не бевме доволно етаблирани во јавноста и сметавме дека треба јавноста да знае за нашата работа. И така почнавме пред 9 години. Каков е одзивот? Многу голем е. Минатата година имавме 500 луѓе што поминаа во 5 дена низ Институтот за македонски јазик. Но минатата година славевме наш јубилеј, а тоа е 70 години од основањето на Институтот за македонски. 1953-та. 53-та, 2023. Сега годинава имаме други јубилеи. И јас верувам дека минимум 300 луѓе ќе влезат повторно во институтот. Гледајќи од тоа вчера како почна, денес имаме трибина, утре и задутре имаме учесници. Сметајте утре и задутре, професорката ќе каже за бројот на учесниците, само учесниците на конференцијата и коавторите, колегите со кои што соработувале, дури да се напишат овие статии што ќе се читаат утре овие реферати, ете ги 100 луѓе, само утре и задутре. Значи, ние сакале некаде од 300 до 500 луѓе имаме секоја година на отворените денови на институтот, полни амфитеатар. Но како што рековте, убаво се совпадна. Минатата година 70 години од основањето на институтот, оваа година повеќе јубилеи, така се совпадна. Значи имаме 150 години од раѓањето на Крсте Мисирков, нашиот патрон, институтот чие име го носи, патронот на македонскиот јазик. Потоа имаме 80 години од кодификација на македонскиот јазик. Знаете, првото заседание на АСНОМ, ние го спомнуваме затоа што сме патриоти, да не беше првото заседание на АСНОМ, немаше да се формира македонската држава, а мора да постои држава за да има кодифициран јазик и македонскиот јазик е признат. Тогаш е донесена одлуката во македонската држава службен јазик, официјален јазик да биде македонскиот јазик и тоа е чинот на кодификација. Всушност, потоа до 1945-та имаме нели македонска азбука, официјална, правопис и така натаму. Таа една година се договарале нашите научници, тоа е почетокот веќе на македонистика. 44-та, 45-та, се е завршено до јуни 1945. И правопис и писмо. Да, и од тогаш потоа почнува нели развојот со мали промени до денеска. Меѓутоа меѓутоа се покажа дека кодификацијата е таа вистинската. Зошто е вистинската? Затоа што и нашиот патрон Крсте Мисирков, нели годинава му одбележуваме 150 години од раѓањето. 18 ноември, така беше? 18 ноември 1874. Да. Зошто значи тој во неговата книга за македонските работи во 1903 година уште кажува централните говори да бидат основата на македонски, на идниот македонски литературен јазик. Кирилицата, нели, да си биде писмото, од сите говори да се користат зборовите за идниот речник на македонскиот јазик. И значи сето тоа. Потоа Блаже Конески, нашиот конечен кодификатор, затоа го кажуваме Крсте Мисирков, првиот неофицијален кодификатор на македонскиот јазик. Блаже Конески тврди, ние му веруваме, дека книгата за македонските работи ја осознал, ја видел по 1945 година. Не претходно, меѓутоа многу се израдувал затоа што ставовите се тие. Значи тој бил вистинскиот пат.
Затоа јазикот не изгледа вака како што не изгледа. Затоа во текот на пред Втората светска војна и во текот на Втората светска војна излегуваат нели бели мугри 38, пардон. Бели мугри излегува, потоа 40-41 од Коле Неделковски, Молскавици и пеш по светот. Тоа се книги случајно блиски до Велешкиот, меѓутоа напишани на еден иден литературен јазик, многу близок до литературниот јазик. И затоа ќе кажеме дека а потврда за тоа дека правилно е постапено при кодификацијата се двајцата наши големи личности, чии што јубилеи повторно се совпаднаа. Се совпаднаа, ние ги потенциравме, родендените на двајца наши литературни великани. Да, на Гане Тодоровски и на Петре М. Андреевски. Значи, како велеше Гане Тодоровски, колку сме, толку сме, токму сме. Така? Јас се подсетив на една од Петре М. Андреевски, вели, без јазикот ќе си не достигаме самите на себе, оти само јазикот никогаш не оставил сами и тој памети многу повеќе од колку што ние можеме да заборавиме. И Петре М. Андреевски во Дениција вели, кога ја љубев Дениција како да учествува во создавањето на новата македонска држава. Така? Значи, тие се патриоти, луѓе кои што јазикот го чувствувале како патриотски чин, дека пишувањето на мајчиниот македонски јазик е нивната борба за Македонија, борба за македонскиот народ, за македонскиот јазик, за признавање на македонскиот јазик. Да. Убаво сето тоа го направиле нашите предци, но сега време наше да зборуваме за предизвиците со кои се соочуваме. Меѓутоа претходно би сакал професорката Тантуровска да замолам уште малку за она што е актуелно деновиве. За кои се акцентите на конференцијата на овогодинешното отворење? Да, веќе спомена директорката. Значи, пред 9 години се собравме и во рамките на отворените денови рековме дека ќе правиме меѓународна научна конференција која сакаме да биде традиционална. Институтот постои 7 децении и ние имаме голем број конференции што сме ги организирале нели во институтот, меѓутоа ова беше идејата да биде една традиционална меѓународна конференција каде што ќе се собираат еминентни професори, научници од земјава и од странство. Всушност сакавме да ги собереме нашите пријатели, колеги од странство да доаѓаат и да едноставно да пишуваат за македонскиот јазик. Тоа се покажа како одлична идеја и годинава веќе 9-ти пат се организира меѓународната научна конференција Македонскиот јазик, извор на научни истражувања. Има познати слависти? Секако, тоа сакав да го потенцирам. Ние секако гледаме секоја година во рамките на меѓународната научна конференција централна тема да биде некој повод, јубилеј што не врзува со институтот, со македонскиот јазик, особено со Крстен Мисирков. Директорката веќе спомена дека минатата година го прославивме 70 години од нашиот јубилеј. Навистина беше посетен од многу еминентни професори и истражувачи. Можеме да кажеме дека имавме над 100 учесници само на меѓународната научна конференција. Знаете, кога ќе соберете толку наши колеги, пријатели, тоа не само што ве почитуваат вас како колега, туку го почитуваат и македонскиот јазик. Можам да кажам дека 20 трудови беа напишани само за книгата за македонските работи, за Крстен Мисирков, затоа што минатата година централна тема беше 120 години од излегувањето на книгата за македонските работи од Крстен Мисирков. Тоа беше предизвик за наши научни работници. Можеме да се пофалиме дека од сите образовно-научни институции во земјава доаѓаат колеги и секоја година ги каниме и доаѓаат, се одзиваат на нашата покана и пишуваат за јазикот и за македонскиот јазик и воопшто и за филологијата и за македонистиката, а од друга страна особено сме горди што покрај нашите колеги од Македонија доаѓаат многу колеги од странство.
Имаме традиција секоја година да излегува зборник од минатогодишната конференција. Можете да погледнете, ова е сега од печатница, вчера дојдено. Значи, ова е така, ете така. Редакцијата беше пресрекна затоа што годинава имаме 2 тома. Прв и втор том. Се надеваме дека и понатаму ќе продолжиме со двотомни изданија, затоа што досега имавме, нели, во еден том ги собираше сите трудови што ќе ни ги испратеа колегите, а годинава тоа беше неизводливо, па така што ние веќе направивме 2 тома. И особено сакам да го ставам акцентот на редакцијата. Редакцијата не само што е од колеги од институтот, кои што се грижат да, нели, се тоа да се рецензира и потоа да се објави, ние имаме меѓународен одбор, да, и можеме вака, ако ми дозволите, само да ги споменеме кои учествуваат во редакцијата. Тоа се академиците Јан Соколовски од Варшава, од Полска, академик Виктор Фридман од Чикаго ни доаѓа, потоа колешките Вера Смоле од Љубљана, Емине Инанир од Истанбул, Маќеј Кавка од Краков, Ален Калајџи од Сараево, Жарко Бошњаковиќ од Нови Сад, Наталија Бороникова од Перм, Бранко Тошевиќ од Грац, Станислав Станковиќ од Косовска Митровица, Борјана Прошев Оливер од Загреб, Јуси Нуриот од Упсала. И покрај ова, нели, наши колеги што се од странство, ќе ми дозволите, со тоа сакам да изразам голема благодарност на колегите од институтот, со кои што, знаете како, вие сте редактор, ама ако немате тим со кој што работите, нема да излезе вака како што изгледа. Така што во редакцијата уште учествуваат, нели, покрај директорката, професор доктор Елена Јованова Груевска, академик дописен член Веселинка Лабровска, професорите Катица Трајкова, Весна Костовска, Снежана Петрова Џамбазова, секако тука и Борче Арсов, нашиот помлад колега, кој што секоја се шегуваме дали е во постарелите или во помладите професори. И секако дека со овој тим сметам дека и понатаму ќе биде ово истиот тем е всушност и во организацијскиот одбор, а потоа, нели, во подготвувањето на, нели, редакција во подготвувањето на нашиот зборник. Особено сакам да го истакнам и моментот дека секогаш имаме поддршка од нашите пензионирани професори. И затоа им оставам еден мал простор овдека во меѓу кориците на нашите зборници и ќе ми дозволите и тие да ги споменам, затоа што знаете кога ги споменувате луѓето, ви им давате признание. Тука се Мито Аргировски, Љубица Станковска, Марија Коробел-Белчева, Димка Митева, Васил Дрвошанов и Стоја Атанасова. Тоа се наши пензионирани, тоа се пензионирани наши професори со кои што соработуваме и ни ја даваат целата поддршка, нели, за да излезе овој зборник како што излезе и годинава. И после вакви убави зборови за отворените денови, и после ваков убав вовет, и после овие имиња што ги чув како научна екипа овде и во редакцијскиот одбор, и во редакцијата, и во организацијскиот. Само ќе ми дозволите околу конференцијата да се пофалиме од каде се сме имале учесници. Да, еве и во минативе 9 години. Тоа е прашањето. Не, прашањето е предизвиците пред кои е исправен денес македонскиот јазик, бидејќи кога ќе чујам каква знаменита екипа учествува во подготовка на ова што го правите вие, па и тие пензионирани професори. Би сакал да ги прашам дали се разочарани од оваа генерација денес на македонски граѓани кои не зборуваат доволно македонски јазик, кои не се грижат за литературната употреба, особено при настап на јавен настап или настап на медиуми, или поради преголемата употреба на англицизми во современиот македонски јазик. Дали на тој начин го збогатуваме, дали на тој начин го урнисуваме она што го правеле сите генерации пред нас. Секогаш треба да се води сметка дека не е се црно-бело. Ајде околу убавите работи. Сакавме да ви кажеме дека годинава.
Имаме пријавено, како што рече и колешката, значи над 70 автори и покрај реков, научните институции од земјава од Македонија, нели, доаѓаат од Босна и Херцеговина, од Полска, Романија, Русија, Србија, Хрватска и така натаму. Значи, сакаме да нагласиме... А во минатите години сме имале од Кина, од Соединетите Американски држави, од Полска, да, имаме традиционално... Еве сега кога ги набројувавте сите членови на редакцијскиот одбор, спомнавте некои имиња што ги познавам, ми недостигаше да го чујам, веројатно е веќе многу возрастен, пензиониран. На времето беше голем љубител, филолог, славист, професорот Волф Ошлис, ако не се лажам. Така, тој е повеќе книжевник и затоа го ставаат во редакција за книжевните издания. Ова е повеќе граматика и тие причини, ако га е во Македонија, секогаш останува пријател и секогаш ни доаѓа во институтот кога ќе дојде во Македонија и ни е чест да испиеме едно кафе со него, да поразговараме, да му подариме книги. Да, ова е одличен повод. Многу од луѓето не прават разлика. Значи, македонскиот јазик и македонската литература вистина се едно цело, да речеме, меѓутоа, кога станува збор за научни истражувања, ние сосема одделно ги работиме на така секако. Литература, наука е наука. Не дека нема компаративни и контрастивни истражувања. Меѓутоа, тоа може да се покаже со фактите. Постои Институт за македонски јазик Крстемир Сирков, наспроти Институт за литература. Да речеме, многу често и луѓе кои што се, да речеме, интелектуалци, па ќе ги измешаат тие појми. Понатаму, се разбира, постои катедра за македонски јазик, каде што се профилираат, нели, студенти. Филолошкиот факултет. Така, и постои исто така катедра за книжевност. Ова сакав да го кажам како богатство, затоа што вие имаме потоа профил професор по македонски јазик, наспроти професор по книжевност и така натаму. На институтот кај вас организирате постдипломски студии? Да, втори, трет циклус и Каков е интересот? Патем едно прашање. Вчера ми кажа Патем, колешката која што е задолжена за постдипломските студии, рече имаме веќе пријавени кандидати, јас само и реков од понеделник ќе зборуваме. Така. Нели? Да. Значи, еве, со оглед на тоа што се уште трае уписот за втор циклус студии, имаме постдипломски студии македонистика со комуникологија и граматичарите можат да се најдат, но и комуниколозите. Кај нас завршија повеќемина кои што работат потоа како пиари, кои што се во новинарството и така натаму. Варира интересот низ години или константен е? Константен е. Знаете зашто? Затоа што и ние сме константни, извинете ќе кажам, најниски сме по цената затоа што сметаме дека знаењето не треба да се плати, туку треба да се заслужи. 900 евра или 950? Јас мислам дека патриотизам би било наместо да плаќаат, како се вика, да плаќаат студентите за да студираат македонски јазик, дека треба да бидат стипендирани. Сега има со новиот Јазичен закон. патриотизам. Има сега со новиот закон за употреба на македонскиот јазик, има и стипендии за постдипломски, за докторски студии, освен за прв циклус студии, така што кај нас не се запишуваат луѓе со просек 6. Се запишуваат студенти со просек над 8, затоа што вообичаено тие сакаат да бидат посветени на наука. Да, и сакаат да се надградуваат. Еве само ќе споменам, бевме на една наша конференција Денови на Благоја Коробин пролетта во мај месец во Делчево. Тамошната колешка која што е задолжена за односи со јавноста, Даниела Такева, кај нас магистрираше пред 5-6 години комуникологија. Така, значи ги наоѓаме нашите пријатели низ државава насекаде и така се поврзуваме, потоа ја шириме мрежата, нели? Така, сакам уште малку да зборуваме. Министерката Јанаска вчера вети повеќе пари за институтот во смисла на обука, кадар, опрема, поддршка целосна во наредните 4 години. Меѓутоа, академик Јулавкова отвори некои дилеми за кои исто така би сакал да ги спомнам. Спомена јазичен паралелизам, кој доведува до ситуација повеќе јазичноста да биде извор на дезинтеграција на нацијата и дека учењето на македонскиот јазик треба да биде граѓанска обврска за сите македонски државјани. Како ги толкувате незините пораки? Значи, јас секако се согласувам дека е граѓанска обврска на сите.
да го изучуваат на македонскиот јазик. Ние при изработката на новиот закон за употреба на македонскиот јазик, Советот за македонски јазик во претходниот состав, сметавме дека треба прво да биде задолжителен предмет на факултет за сите. Значи, тоа беше наш предлог. Потоа дека треба да биде задолжителен јазик, независно од кој оделение ќе се почне, меѓутоа задолжителен јазик за изучување за сите деца, за сите граѓани во државата, затоа што тоа е врзувачкиот јазик, сврзното единствената наша татковина. Да, и нашата единствена целосна татковина. Така. Значи, а околу тоа, околу законите, мислам, дури ни правниот факултет се нема изјаснето. Зошто ние Институтот за македонски јазик да се изјаснуваме? Зошто научниците по македонски јазик да се изјаснуваат пред правниците? Така е. Професорке, како најдобро да го зачуваме македонскиот јазик? Сега зборувам за ова актуелна и идните генерации, идните поколенија. Она што како аманет го оставиле Мисирков, Блаже Коневски и сите други автори. Или дали еве да го преформулирам претходното прашање, е македонскиот јазик во опасност од технологијата, од социјалните мрежи, од преголемата употреба на англицизми, како што реков? Дали е жива материја која се развива или треба да го зачуваме таков каков што е? Кога се зборува за македонскиот јазик, треба да се зборува како за секој друг јазик. Ако имате вие опасност за англискиот јазик, имате опасност и за македонскиот ние сме мала јазик. нација. Ако, не е важно. И еден зборувач, ако зборува... Јазикот постои. Дури, според истражувањата, и откако ќе умре и последниот зборувач, македонскиот јазик, јазикот, се извинувам, лапсус. Значи, јазикот би постојал, затоа што останува низ пишаните текстови. Според тоа, сметам дека секогаш кога се зборува, нели, дали има опасност како и за секој друг јазик. Меѓутоа, ние треба како да речеме, образовни институции, како држава, да водиме сметка во тоа да се поткрене таа свест и чувство за почитување и за учење на македонскиот стандарден јазик. Македонскиот јазик, како и сите, да речеме, современи јазици, е повеќе функционален. Ние сме сега пред јавноста и треба да зборуваме стандарден македонски јазик. Меѓутоа, кога ќе излеземе во бифето, ние потоа ќе си продолжиме на колоквијален, на разговорен јазик. Можеме и по некој странцизам да употребиме. Не е воопшто, не е воопшто, значи сега се модерни. Отворате многу теми. Значи, ако зборуваме за англизми и така натаму, тие си имаат свое место и може да го збогатат македонскиот јазик, како и сите други јазици. Меѓутоа, секојаш треба да се внимава, да не почитуваме онаа дембелана што ја споменуваше Блаже Коневски, не само да се презема. Ние имаме толку денеска дипломирани, обучени, млади луѓе. Зошто таму не се јави свеста? Зошто таму не само преведувачи, и во тесна специјалност, природни науки така натаму. Таму треба да се јави свеста за преземање нови зборови кои што всушност би можеле да си најдат свое место во македонскиот јазик, односно да бидат соодветни на она што се разработува. Има уште, реков, сакам да отворам многу теми, но времето е кусо. Имам уште неколку минути и во оваа пригода би сакал уште да споменеме и за некои тековни и завршени проекти кои ги тера Институтот за македонски јазик. Најавено беше и проширување, зајакнување на улогата и на лекторатите по светот, што ги имаме вчера исто така. Што е за пофалба, затоа што значи ние сите овие години потенцираме, зборуваме дека лекторатите за македонски јазик по светот се всушност наши амбасадори во светот и дека бројката што беше кога бевме во СФРЈ е многу, 3 пати, 4 пати поголема од таа сега што постои, реално што е. Сега има и културно-информативни центри кај што може да се изучува јазикот и така натаму. Меѓутоа, значи, дека треба лекторати да има, треба. И ние сме радосни што вчера добивме таква информација. Прво за лекторати и второ за финансирање на проекти во Институтот за македонски јазик. Значи, ние минатава година го завршивме речникот на македонската народна проза како проект на Институтот за македонски јазик
И сега во моментов се работи етимолошки речник во институтот, меѓутоа еве и колешката со речникот на антоними, па имаме речник на синоними кој што го работи една друга Слични и различни зборови, така бе, синоними слични. Да, антоними се спротивни збори, црно-бел. Голем и мал. Ете така. Како и да е, значи, речникот на црковно-словенскиот јазик од македонска редакција континуирано излегува, ако не е финансиран, над 15 години не е финансиран, меѓутоа 16-тата свеска денови веќе излезе од третиот том од речникот на црковно-словенскиот јазик. Тоа е еден мал тим кој што работи континуирано. Па ни излезе нели електронското издание на толковниот речник, електронското издание на правописот. Сега и тука убаво би било веќе малку да има интервенции и така натаму. Остана една реченица, многу убаво Горан кажавте, значи опасност од новите технологии за македонскиот јазик. Не воопшто опасност за македонскиот јазик. За сите јазици. И за сите Воопшто јазици. за сите јазици, Значи, опасноста од губење на македонскиот јазик завршена 1944-та со кодификацијата. Нормално, Готово. да. Ниеден кодифициран јазик во светот не е изумрел. Значи, изумираат јазици кои што се локални, така натаму, непризнати, нели, за кои што не стои држава. Додека постои македонската држава, постои македонскиот јазик, значи нема опасност. Опасноста точно е од тугите зборови, меѓутоа тука е нашата мрзливост. Ние не треба да дозволиме и воопшто треба сега и на младите да им спомнеме, да го засилиме чувството за патриотизам, дека употребата на македонски зборови е патриотски момент. И дека ако може да се каже нешто со македонски зборови, онака како што го слушаат дома од дедовци и баби, предпоставувам дека и родителите веќе помодерно се изразуваат, дека тие зборови треба да останат да живеат. Таа е поентата и пораката. И пораката до нашите наставници, не само по македонски јазик. Од и нашите наставници по македонски јазик се чуварите. И си ја знаат работата. И си ја знаат работата, низ внатрешноста, ние ги посетуваме и знаеме за тоа. Меѓутоа и другите наставници, по сите стручни предмети ги замолуваме предавањата да ги држат на македонски литературен јазик и секаде каде што може да се употреби македонски збор, зошто да се кажува странски? Зошто да се каже маус кога има глувче? Така? Дури јазикот на компјутерите да го преведеме, да го сведеме на македонски. Да. Меѓутоа и генерално пораката би било дека треба да се твори, да се прават дела секакви, и литературни, и музички, и телевизиски, и филмски на македонски јазик, бидејќи така го збогатуваме и така го тоа се чуваме различни јазик. сфери, да, се од сите страни, значи од сите страни треба се секој да си ја има улогата да знае и приватно и професионално да го чува својот македонски јазик. А особено би потекла една реченица, ако ми дозволите, сметам дека луѓето што се вработени во Институтот за македонски јазик, речиси сите се ентузијасти кога станува збор. Нема речиси. Нема речиси сите. Мора да се сакаат работата за да го Така, работат. верувајте ни дека финансиите се добре дојдени кога се работат проектите. Меѓутоа и толку години и покрај, ако нема финанси, секој си ја работи својата работа. Почитувани дами, за жал сакав да отворам и други теми, меѓутоа толку е времето. Ќе има друга можност. Дефинитивно ова е нели? доказ дека за македонскиот јазик треба да зборуваме почесто и повеќе. Секако, тоа би било Ви добро. благодариме Ви на благодариме поканата од и на одвоеното чествувањето. време, да, и особено за македонскиот јазик.